Об этом месте написано уже довольно... Во шумите во близина на Москва, новиот премиер на Русија има луксузна викендичка, како што наведува во ова видео опозиционерот Алексеј Навални. Видеото објавено на 28 јануари прикажува серија на медиумски извештаи за милионскиот имот кој му припаѓа на премиерот Михаил Мишустин и неговото семејство. Во видеото објавено од Навални се наведува дека на имотот има тениско игралиште, фудбалски терен и палата од 860 метри квадратни, покрај другиот имот, кој наводно го поседуваат членови на семејството на премиерот. Изворот на богатството на Мишустин е непознат, иако Навални има објаснување и за тоа. Мы собирали досье на Мишустина аж с 2015 года. Почему? Потому что всегда знали, что он вор и коррупционер. У нас есть все документы со всеми фамилиями и со всеми доказательствами. И сейчас мы расскажем вам, кто же стал вторым человеком в России. Кога рускиот председател Владимир Путин го објави името на новиот премиер на 15 јануари, многу руси никогаш претходно немаат чуено за Михаил Мишустин. Тој бил бюрократ, шеф на даночната управа и најголемото внимание на медиумите беше насочено на тоа што кажува оваа промена за едните планови на Путин, но тоа набрзо се промени. Веб страницата Проект објави дека палатата на Мишустин вреди 10 милиони долари и дека двајца негови синови учеле во Швајцарија, во училиште во кое годишната школарина изнесува 130.000 долари. Кремљ ги игнорираше се почестите прашања за богатството на Мишустин и на 21 јануари Путин го одобри новиот владин состав. Но прежде всего я хотел бы поблагодарить вас, Владимир Ильич, за то доверие, которое вы оказали теперь уже нашей команде. Мы все хорошо осознаем, что задачи, стоящие перед нами, непростые. Приложим все усилия, чтобы их выполнить. И додека Кремљ молчеше, провладиниот информативен портал Комерсант објави дека Мишустин го стекнал своето богатство во времето додека водел два приватни бизниси. Објавата содржеше многу малку детали за да го подкрепи тоа тврдење. Иако Мишустин има работено и во технолошкиот и во финансискиот сектор. Но потоа беше објавено дека сестрата на Мишустин, Наталија Стенина Мишустин, поседува недвижности во вредност од 16 милиони долари. Кус период работа во Аерофлот е единствениот податок за нејзината кариера, иако наводно добила на подарок палата од 750 метри квадратни од соработник на брати во 2009 година. Алексеј Навални исто така тврди дека два апартмани во центарот на Москва, вредни по 2,8 милиони долари, биле препишани на синот на Мишустин од страна на познатиот собственик на ресторани Аркадий Новиков. Новиков одби да го потврди тоа. Да, я еще раз говорю, что я никому ничего не дарил. Посмотрите внимательно, ладно? Нет, хорошо, тогда скажите нам, вы их продали, эти квартиры? По какой цене? До неодамна Мишустин не беше навикнат да биде во центарот на вниманието. Неговото неодамнешно вивнување во политичките кругови отвори многу непријатни прашања. Но за сега тој не прави сериозни напори за да одговори на нив.